Да, почитувани гледачи, веднаш по овој преглед на вестите ја продолжуваме отворената програма. Во првиот дел кратко најавивме и верувам дека веќе и со нетрпение очекувате за да поставите и прашање или пак да ги слушнете само и советите кои што се однесуваат на негата на кожата во зимскиот период и како да се негува сето она што дополнително во овој период од годината како манифестација на кожата се влошува. На оваа тема разговараме со доктор Верче Тодоровска, специјалист дерматовенеролог од Здравствената ординација за дерматовенерологи и естетска медицина Дермамедика. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, фала на поканата. Да. Зимскиот период, кожата ни се суши повеќе, пука, распукува, ја чешаме, ама тоа е само еден можеби од оние секојдневни проблеми со кои се соочуваме. Многу посериозни се оние кои што како манифестација на кожата ги има во текот на целата година, а дополнително зимата и студеното време ја влошуваат таквата состојба. Так. Кои се најчести? Баш убаво кажавте, значи и нормалната здравата кожа пати на некој начин во зимата поради многу ниските температури, а веќе оштетената кожа или кај што има некоја постоечка воспалителна болест, уште повеќе се влошува. Тоа е најповеќе изразено кај атопичниот дерматит. Значи, по правило, во текот на зимските месеци доаѓа до негово влошување, а за жал најчести пациенти со оваа проблематика се дечињата. И тоа помеѓу првата и петата година во најголем процент. Значи, во зимскиот период, всушност, доаѓа до дополнително исушување на кожата, која кај нив и онака има една дефектна бариерна функција, односно, кај нив постои еден недостаток на една посебна маснотија, која што го прави заштитниот филм на кожата и со тоа ја штити од надворешните влијанија, иританси, алергени и така натаму. Плюс, згора на тоа, имаат еден изменет имунолошки одговор, односно, се пречувствителни. Во такви услови доаѓа до појава на една чувство на чешање, значи јадежот е најизразен и примарен симптом, кардинален велиме симптом кај атопичниот дерматит, бидејќи во овој период, поготово во првата година, знаат и некои други мошне слични екцематични состојби да се појават, а сепак да само јадежот ги разликува, да речеме, со атопичниот дерматит. Промените кои се јавуваат на кожата се многу специфични и тоа зависи од возраста. Да речеме, кај помалите дечиња, негде до втората година, тие имаат поизразена воспалителна компонента, ние велиме, се јавуваат како мали меурчиња, кои што лесно прскат, биваат разгребени поради интензивниот јадеж, се јавуваат како мали гребаници и кожата едноставно станува сува, рапава, дури и болна. Тој јадеж е толку силен што кај дечињата може да предизвика и нарушување на сонот, па дури и на апетитот. Што да речеме во таа возраст е многу важен за нормалниот нели раст и развој. Да. Затоа понатаму пак да речеме со возраста, типичните постојат и типични места каде што се јавуваат тие промени. Кај помалите дечиња тоа е најчесто на обравчињата, на скалпот, значи на главчето, на надворешните страни на екстремитетите, па и на трупот. Значи речиси на секаде може да се јави бидејќи тоа е нели мало детенце. А со годините, кај повозрастните дечиња, веќе после четвртата, петата година, тие се локализираат на специфични места. И дури кога ќе влезе пациентот и покаже типично место со презентација за топичен, веќе знаеме за што станува збор. Тоа е рачниот зглоб, предната страна на лакотниот зглоб и задната страна на коленото. Тие се баш најтипичните места кај што се јавуваат тие промени. Сува, рапава кожа, црвенила, гребаници и така натаму. Така. А топичен дерматит или екзема, така? Тие се термините, да, во народот е така познат. Вака се познати, да. Да, како детска оние кои што го имаат проблемот и си го знаат, нели, името и терминот на овој проблем со кожата кој што го имаат. Познати ли се причините зошто сето ова се појавува? Најчесто да, велиме, нели, во детската возраст, ама и понатаму во текот на животот, така се склона и кожата кон вакво нешто. Причините, значи, не се точно познати, меѓутоа се смета дека има внатрешни и надворешни. Внатрешните се таа генетска предиспонираност, односно но тој дефект во бариерната функција на кожата. И се смета дека постојат семејства каде што е тоа почесто. Значи, се наследува некоја склоност. Например, ако во семејството има ситуација на атопичен дерматит, но исто така може да се манифестира и како астма или алергиски ринит, големи се шансите, значи веќе во две третини, да се појави кај детето таква состојба. А ако двата родителя
се со некоја форма на атопија, ние велеме, или изменет одговор на надвршни дразби, тогаш процентот е дури до од 60 до 80%. Значи наследниот фактор е многу важен, меѓутоа важна е важни се и факторите не е присуден, на така, да, ја носат склоноста и во зависност од тоа како нели ќе биде и начинот на живот, навиките кои што секој од нас се различни. И се така, имаме во последно време дури има препораки уште веднаш по раѓањето да се почне со интензивна ние велиме употреба на емолиенти или средства кои ја омастуваат и хидрираат кожата и на некој начин со тоа воопшто и да се превенира појавата на таа сува пречувствителна кожа која чеш. Да не е толку чувствителна, да биде масна и влажна, така? Да, влагата на тој е начин ние и ја надокнадуваме оној недостаток, значи она што недостасува и ја правиме, ја штитиме од штетните надворешни влијанија. Тие надворешни влијанија може да бидат еве сувиот воздух, особено во зимскиот период, нели надворе е студено и суво, внатре е пак топло и суво, тоа дополнително ја исушува кожата и таа станува како порозна за сите алергенси и иританси од околината да делуваат иритирачки, значи да се јави црвенило, перутање и веќе она што го објаснив. Исто така, да речеме, работи кои што се во контакт директно со кожата што доаѓаат. Например, облеката кај малите дечиња. Треба да се избегнуваат тешки детергенти, јаки детергенти, омекнувачи да не се користат, дополнително да се плави облеката, да биде памучна, дури и бела, онаа што е директно, значи никакви бои, синтетики, дури и волната како природен материјал, меѓутоа сепак таа ја иритира нежната детска кожа. Потоа, за овој период кај дечињата, исто и храната е доста важна. Може да доведе до влошување на состојбата. Меѓутоа, како типична алергија, не ја посматраме, бидејќи само кај една третина од дечињата после во текот на животот се докажува дека е алергиска реакција, а кај поголемиот дел е некоја интолерантност или неподносливост. И затоа има ситуации кога доаѓа пациент вели, јас кога бев мал, бев алергичен на тоа, ама сега веќе не сум. Тоа е всушност таа интолерантност, неподносливост или пречувствителност во тој период кога се уште не зрел имунолошкиот систем на детето и затоа така реагира. Така, а дали во периодот на пубертет може да се повлече ваквата состојба кај оние кои што веќе го имале атопичниот дерматит, а потоа во текот на животот повторно, носејќи си ја таа склоност кон се до тоа да се појави. Така, пречувствителноста постои. Во пубертетот што се случува? Всушност имаме еден наплив на хормони и стимулација на лојните жлези. Тие всушност лачат, нели, она кожна маска која намастува кожата и со тоа ја враќа таа заштитна функција. И затоа во тој период обично се подобрува. Меѓутоа нема правила за понатаму како ќе се развива тоа, нели после постпубертет, адолесценција. Дури имаме ситуации на адултен атопичен дерматит кој што почнува на повозрасни години и обично кај пушачите е почест. Иако е во свет, нели во глобални рамки само 1 до 3%. Така, затоа како го живееме животот и навиките кои што ги имаме во животот влијаат и на кожата, така не само хигиенските навики. Така. Тоа е многу. Кога веќе споменавте и исхраната, ќе се префрлиме за кратко во делот од публиката, да, за да ги слушнеме прашањето од господинот Миле и господјата Марика, која што се денеска заедно со нас. Јас верувам дека внимателно го слушате сето ова што доктор Верчен ни го кажува, ни го објаснува. Конкретно, нели, кажуваме за одреден здравствен проблем со кожата, меѓутоа слободно поставете прашање она што и вие го имате како може би во моментов личен проблем или пак за некој ваш близок, па ќе биде добре еден совет да го пренесете. Повелете, кој прв сака слободно. Голем поздрав до докторката, до вас работените сите во канал 5. Ја би поставила едно прашање, се надевам дека ќе ни бидат појасни работите околу заштитата на нашата кожа со вашето предавање. Би поставила прашање, имам близка своја, која што од октомври до мај месец, значи есен и зима, се појавуваат бубулици по лицето и чешање по лицето, по главата и по телото. Додека летно време, тоа се губи, нема ништо. Направени се сите испитувања, меѓутоа ништо не е установено. Нејзе повторно се јавува истото. Второто прашање, имам дечиња кои што сега моментално им се појавија некои бубулици на ногите, само на нозете. Тие ги чешат нормално, но окей, иде, не се чешат, им предизвикува чешање. Како што ги чешат бубулиците, тие растат малку. Што да преземеме за
за тие работи. Добро. Благодарам. Да, ќе слушнете веднаш. Па фактот дека се јавува сезонски, значи од октомври до мај, укажува дека сепак тоа студено време има некоја, да речеме, некое допринесува за да се појават тие промени на кожата. Може да се работи за некоја форма на атопичен дерматит, бидејќи тој се манифестира на различни начини. Постои и една форма пруриго, што велиме, каде што има многу изразено чешање. Постојат и други екцематични промени, како екцема нумуларе, која е типична па за подколениците, како што кажа, за дечињата. Меѓутоа, сепак треба тоа да се види, точно да се види какви се тие промени. Фактот дека чешат укажува на известна реакција, која што е близка до атопичниот, може да е и некој тип на алергиска реакција, меѓутоа повеќе ми оди во овој другиот дел. Може и лихеноидна да биде. Таму исто така имаме изразито чешање, меѓутоа, сепак треба да се видат промените. Дали се тие булички во права смисла на зборот не очекувам, значи може да се папули како мали брунчиња, може да се перутат, може да се накај виолетово, светло црвени, значи по самиот тој изглед на самата промена веќе ќе можам да направам по-јасна една диференцијална дијагноза со овие податоци толку. Меѓутоа фактот дека да се е сезонски може да упатува на тој момент на пресушување на кожата која губи својата заштитна функција и почнува се да ја иритира и таа чеша. Тоа е кардинален симптом кај атопијата и без него не може ни да поставиме дијагноза за атопија. Така да, во секој случај треба да се провери. Битни се и хигиено-диететските навики. Значи, може би претераното спроведување на хигиена во овој период, бидејќи во овие услови на живот гледаме дека брзање и така натаму, брзе животот стреса, многу често се прави, нели, речи се и секојдневно, дури во зимскиот период, луѓето се тушираат и тоа со парфимирани гелови, со додатоци во боја, со вакви мириси, онакви мириси. Тие на некој начин се иритирачки делуваат, бидејќи ја пресушуваат и онака сувата кожа, особено ако некој веќе има предиспонираност. Затоа би требало, се препорачува, барем во зимскиот период, да не ја острануваме онака тенката покривка на кожата, значи да биде тоа поретко, нема потреба толку често, ептен ако не или физичка работа или многу често вежбање и така. Меѓутоа, или пак да биде со маслени купки, значи во самите средства за туширање, да нема презервативи, додатоци, бои, вештачки, туку да има масла инкорпорирано, кои што не ја одмиваат она и онака тенка покривка, туку ја надоместуваат на некој начин. И ќе остане како заштитна бариера, да, така на кожата, она што рековте, некои го имаат, некои го немаат. Сами најдобро можеме да забележиме што ни ја пресушува кожата, што така, ни одговара или така, пак не така, еве, па да го смениме како да, и средство водата за кое Копија, да речеме, е многу тврда, многу со варовник, така да таа дополнително ја суши кожата. И ако се користи многу топла вода за туширање, исто така ќе ја пресушува кожата. Значи, ако се користат долги купки со пена и така натаму, тоа исто така пресушува. Затоа се препорачуваат кратки туширања со маслени купки со не многу топла вода. Так, и веднаш потоа да се таа нели вишокот вода утапка. Тоа го имам запамтено од вас како совет, да, и од сите останати дерматолози кои што ни доаѓаат, начинот на бришење нели откако веќе ќе се избање човек, така да не ја триеме премногу. Страниме и тоа што сме нанеле. Потоа, додека е се уште топла кожата, тогаш најмногу ги прима оние заштитни состојки во млеката, во лосионите за тела, во мастите, кои треба да се нанесат уште во тој период, додека сме во бањата, да речеме, затоа што најмногу, најбрзо, најефикасно делуваат. Така, да. Да ги вклучиме сега за кратко и нашите гледачи. Верувам дека очекувате да го поставите вашето прашање до доктор Верче. Добар ден, повелете, дали веќе имаме некого на линија? Добар ден. Телефонскиот број од Саше да го добијам, Билкарот. Така, ајде, јавете се по завршувањето на емисијата или пак ние ќе го дадеме бројот во режија, па ќе ви се јават дополнително и ќе ви го кажат бројот од господинот Саша. Добар ден за следниот гледач, повелете. Добар ден, дали го имаме и следното јавување? Добро, во очекување на јавувањето на нашите гледачи, ајде да се обидам само уште еднаш да го вклучиме гледачот да постави прашање и се разбира да го добие советот. Добар ден. Добар ден. Да, ве слушаме. Да, ве слушаме, повелете. Може во емисија? Да може, може, вклучени сте веќе во отворената програма, да. Добре. Ајде ние го чекаме вашето прашање. Ало. Да, повелете. Ало. Ве молам, ја имам многу суха кожа.
И купив едно млеко, еуцерин, не е млеко, лукцион, со 5% урија. Дали да се мачкам от тоа? Много ми се перут, поготово стомак од нас. Добро, така, не, вака да. За да ја дадиме препораката. Да, добро прашање. Сувата кожа е многу и поизразена и кај повозрасната популација, бидејќи со текот на годините лојните жлезди веќе не се толку активни, метаболичките процеси, циркулацијата се е тоа успорена, така да и кожата останува без без таа нормална исхрана, да речам, и тој масен филм што и кај дечињата веќе го спомнавме дека недостасува. Така да добро е, значи треба да се користат истите препораки се, значи маслени купки. Значи, не јаки гелови, не често туширање. И млеката со уреа имаат специфична една карактеристика. Уреата е доста силен хумектан, ние велиме, ја привлекува водата, значи ја хидрира кожата, а доколку е во повисока концентрација, негде до 10%, може да делува ексфолиативно. Тие лушпи што се формираат од сувата кожа, може да ги острани, да ја омекне кожата и на некој начин дополнително и доволно да ја хидрира. Секогаш треба тие млека, масти, лосиони да бидат во таква комбинација, значи они содржат различни типови на емолиенти, ние викаме, од кои што едните ја привлекуваат водата, ја хидрираат кожата, а другите стварат како заштитен филм кој што не дозволува водата да испарува дополнително од кожата и ја заштитува. Кога се во комбинација е најдобро. Ако е чисто заштитен филм или масна киселина, еве на пример вазелинот како најчест, тие прават заштитен филм, меѓутоа луѓето некогаш не ги поднесуваат лепливи, стануваат рацете или масни се и ги избегнуваат. Можеби тоа е најдобро да се применува навечер пред спиење, дури и со ракавичка, да речеме, за рацете или воопшто за телото. Или додека останатите, значи хидрирачките, кога е најдобро е комбинацијата која ќе се направи, и таа комбинација треба самиот пациент на некој начин да ја избере која најмногу му одговара на неговата кожа. Пошто тој баланс на масни киселини, на масни состојки во кожата е кај секого различен. Така, да. Ја споменавме и исхраната, која што исто така можна важен нели сегмент во одржувањето на здрава, убава, негувана кожа, па и дополнително кога веќе некој проблем ќе се појави, мораме повторно да внимаваме на исхраната. Се префрламе во делото од кујната, таму е Јелена, неколку продукти има Јелена на масата, па понели. Да, токму така и јас морам да напоменам дека сум од оние кои што имаат многу сува кожа, некако тоа многу повеќе изразено во зимскиот период и затоа го слушам разговорот со докторката и нели често применуваме најразлични совети што треба да се мачкаме и што треба да јадеме, нели дека исхраната исто така многу важна. Јас имам овде неколку продукти, па ете една чисто мала консултација би сакала да направам со докторката. Имам рибини зрнца кои што често си ги конзумирам, банана, тиква, дали докторката се согласува со овие продукти, дали треба да продолжиме да ги јадеме и на што всушност повеќе треба да дадеме акцент кога е нели исхраната во прашање. Па тоа се продукти во главном со ете портокалова боја, да речеме, и тоа е заштитен знак дека тука има голема количина на бета-каротен. Тоа е провитамина, витаминот А. Витаминот А заедно со C-витаминот и E-витаминот се најдобри извори на, мислам, тоа се всушност најдобрите витамини кои што и помагаат на кожата да се обновува, да се регенерира и да се одржува и во овие, така да речем, непогодни услови. Така да добар е изборот, може да се применува. Е сега, рибините зрнца исто така се богати со А и D-витамин, така да се многу битни во овој период. Тука, нели, сончевата инсолација намалена D-витаминот исто така благопријатно делува и на кожата. Во последно време е доста актуелен и постојат многу состојби, дерматози, кај кои што е утврдена ниска негова концентрација, така да треба и на тоа да се обрне внимание. Е сега во однос кај дечињата, кај атопичниот дерматит, исто така е важна исхраната. Ние секогаш на мајките им препорачуваме, особено ако е во првата година, значи задолжително да се избегнуваат јаткасти плодови, кикирики, на пример смоките, како една еден хит кај малите дечиња, да се избегнува. Потоа цитрусни плодови исто така може кај атопичарите да направат некоја реакција, влошување, јајцата и млекото. Значи, тој поготово првата година од животот да се промовира доењето, кое што помага во имунолошкото созревање на организмот, исто така со тоа и на кожните реакции.
По првата година веќе може да се почне со постепено воведување на нови храни, меѓутоа секогаш да се оди кон тоа да биде тоа здрава храна, домашно приготвена, без некакви додатоци, непреработена, значи со многу адитиви, конзерванси и слично, вештачки бои, и на тој начин го заштитуваме детето од некои несакани реакции. Имаме ситуации во кои што децата на пример реагираат на еден производ, на друг не реагираат. Например, или имаме на домати да реагираат, на јаготки да изреагираат, а не се типични алергиски реакции. До третата година всушност и не се ни прават алерголошки тестирања, бидејќи поради незрелоста на имунолошкиот систем, тоа се препорачува за после третата. Исто е добар совет за мајките да си водат дневник околу исхраната на доенчето, на малото дете, и кога ќе се појави, кога ќе дојде до влошување на атопијата или некој осип кога ќе се појави, да знаете евентуално што детето консумирало претходниот ден, па ако тоа се повторува, така, да знаат да го избегнуваат. Така, да. Атопичниот дерматит, но и себороичниот дерматит и псоријазата се работи и проблеми со кожата кои што во овој зимски период дополнително би можеле да се влошат. Климатските услови, временските услови, топлото, да, ладното време, да, така си го има своето влијание врз кожата. Да, високи температурни разлики особено лошо влијаат на себороичниот дерматит и со така и на розацијата. И псоријазата се влошува во зимскиот период. На црвенилото на лицето, така? Да. Кое што е? Розацијата и себороичниот дерматит се нели неоткриените делови центров фацијално, значи околу, да, носот, да, на образите, и се многу непријатни. Зимскиот период особено се влошуваат. Тоа е една банална дерматоза која што ние дури ја викаме не нели некоја болест, туку состојба на кожата каде што имаме едноставно нарушена функција на лојните жлези во тој дел на лицето, кај што ги има најмногу, и доаѓа до појава на портокалово црвеникави кругови кои што се перутаат на места. Нема чешање, нема некоја болка или некоја друга непријатност, меѓутоа самиот естетскиот момент многу значи, бидејќи сепак е, да, на лицето. Кај себороичниот дерматит препорачуваме, значи, заштита во овие студени делови со соодветни креми кои што на некој начин прават бариера, значи да се намали тој негативен ефект на студенилото. И секако креми специфично наменети за себороичен дерматит. Значи постојат такви креми кои што се на база на цинк, пиритион или пироктоноламин и слично, и кои што помагаат. Доколку се влоши многу, треба да се дојде на преглед, да се даде и лек во моментот да се стабилизира состојбата, но исто така има и други тригери кои пациентот треба да ги знае за да ги избегнува. А тоа се, да речеме, многу пикантна, солено, кисело, луто, што е баш типично за зимските месеци. Исто така и тоа влошува. И дополнително, веднаш се забележува, така, да, на лицето. Алкохолот, да, исто така. Стресот многу често знае веднаш да се забележи. Така да, тоа се тие препораки кои што на некој начин треба да им помогнат да се носат со таа состојба, бидејќи нема едно конечно лекување кога таа ќе се изгуби комплетно, туку само се држи под контрола и се спречува незиното влошување со правилна нега и заштита. Така, да. Не сакаме разочарувачки да звучиме, нели, дека нема лек или пак не се лечат ваквите состојби. Значи, меѓутоа постојат... добро може да се контролираат, така, и тоа, да, е многу важно, да, кога човек е... и доста производи на пазарот во аптеките кои што буквално го одржуваат под контрола себороичниот дерматит, така да во ситуации кога многу ретко доаѓа до негово влошување. За стресот исто така е многу битен и кај атопичниот дерматит. Малку невообичаено, меѓутоа кај дечиња кога на пример тренуваат на училиште или се раѓа братче или се одвојуваат од мајката, исто така може да дојде до влошување. Па и понатаму со возраста мајките веќе кажуваат: еве во училиште при испити исто така се влошува, писмени испрашувања, да, и некои други по така да, стресни систем, моменти за нив. Да, нервниот систем и кожата се многу блиско поврзани. Така, така. Повторно се префрламе во делот каде што ни е публиката, односно господинот Миле и господинката Марика. Ајде, господине Миле, сега и од вас да го слушнеме прашањето. Добар ден, докторката. Добар ден. Благодарам што одвоите време да одговорите на некои соодветни прашања што не загрижуваат. Јас имам две конкретни прашања. Прво, прашањето е за старачките пеги кои што појавуваат во овие години што ги носат. И второто прашање е во овој период, зимски период, кој почнува со грејењето,
на моето лице се појавуваат одредени црвенила, што мислам не се за многу да ги, им обрнам внимание, но не загрижуваат така. И од време на време осетам некоја длабнатина. Тоа би било моето прашање. Добро, веднаш и ќе го слушнете и советот. Да. Старачките пеги или кератози може да бидат, зависно. Се јавуваат со текот на годините, нели, во повозрастната популација и се резултат на кумулативниот негативен ефект на увезраците. Значи, колку човекот во младоста бил изложен на увезраците, колку користел заштита, дали работел на отворено, дали бил на терен, дали спортувал многу на отворено, на планина или слично, и типот на кожата секако, генетиката, односно наследството што носи, допренесуваат за тоа во која мера ќе се јават тие старечки пеги и дали од нив би можело да се развие и нешто несакано. Да речеме, карциномите на кожа, например лентиго малигне, типично се јавува од една таква старечка флека. Затоа е потребно да се прават чести прегледи, барем еднаш во годината или доколку забележат некаква промена на веќе постоечките пеги или флеки, особено во смисла на потемнување на шаренило или пак некој веќе израсток да се појавува, значи тука да не е веќе рамна кожата, задолжително да се јават на преглед, бидејќи може да станува збор за карцином, односно во случајот лентиго малигна, кој што е во групата на доста малигни и опасни, да речам, карциноми што можат и лошо да завршат. За среќа тоа е најспоро развивачкиот тип на меланом, така да ретко се случува тоа, значи може со години да се развива, меѓутоа во секој случај, доколку се откри, секогаш се препорачува негово хирушко итно отстранување. Така. Другиот дел е сепак поврзано со студенилото, значи површниот слој на кожата се губи, се засушува, кожата е порозна и било која иритација од околината ја влошува, може да се јави црвенило, особено кај вака понежни, светли луѓе со светла кожа, кои што се почувствителни. Така да пак ќе бидат препораките на влажнување на воздухот во дома, да не е премногу суво, надвор кога излегувате да користите дали заштитна крема или било каква масна кремичка која одговара на вашето лице, а доколку тоа се продолжува да се јавите на преглед. Значи може да биде и форма на себороичен дерматит, не е исклучено. Меѓутоа, в моментот со влабнувањето не ми се допаѓа, тоа би требало да се провери и дермоскопски. Значи да нема промени на самата на нивото на кожата, да речеме. Ако е само макулан или велиме како црвенило кое што не е влабнува кожата или не е испакнува, тогаш е поедноставен, побанален проблемот. И тоа сепак треба да се види. Така. Ова е вака првичен совет во однос на прашањето и нели сето она што и го имаше господинот Миле како прашање и совет го добио од доктор Верча, ама верувам дека ќе го направите за најбрзо време и прегледот, така за да се види каква е состојбата, да, што треба дополнително да се преземе и дали воопшто и треба нешто да се преземе. Возрастните обично нели секогаш редовно си ја пијат терапијата, сето она што докторот ким го препорача, редовно одат и на прегледи, ама не знам колку внимаваат и се грижат за кожата, па и појавата на тие бемки, пеги, флеки, па или па ги оставаат малку понастрана? Да, мислам дека понастрана ги оставаат, ептен кога ќе се влоши состојбата, затоа што многу често доаѓа до појава на еден несносен јадеж заради преголемата сувост на кожата. Значи, тоа е едно типично сенилно пружито сенилис, ние го викаме. Значи, е многу честа работа, а луѓето не знаат каде да се обратат. Обично, значи, нема ништо на кожата, нема никаква промена, а таа чеша. И тоа е многу специфично. Така. Затоа треба да се обратат нели на дерматолог во секој случај, да направи проценка дали навистина се работи за тоа, бидејќи може да биде и тоа симптоматско чешање кога има нарушување на одредени вредности на уреата, креатининот или на шекерот во крвта, што е и доста често кај луѓето нели на во таа возрастна група. Така. Значи, да. Дојдовме до моментот нели на лекувањето, терапијата, негата, одржувањето и контролирањето на ваквите состојби, конкретно и кај екземата или атопискиот дерматит, но и кај другите промени кои што се јавуваат на кожата. Каква е терапијата, како што треба
да си одбереме соодветна крема за нега, за убава и здрава кожа, така треба да се одбере и соодветната и вистинска терапија за моменталниот проблем што го има човек. Значи, кај опечниот дерматит, може би, како кај никоја друга дерматоза, е многу важна негата, бидејќи со самото омастување на кожата, нанесување на тие емолиенти, секојдневно, кај некои деца може и почесто, неколку пати во денот, се зависи колку е таа сувост изразена, ние ја штитиме кожата и ја одржуваме во форма на некој начин, спречуваме да дојде до иритација и до воспаленија. Затоа негата е пресудна. Таа треба да биде постојана, континуирана, дури кога нема никакви промени на кожата. Значи да се одржува тој хидролипиден филм, а не да се реагира кога веќе ќе се појави воспаление. Кога ќе се појави воспалението, чешањето е многу силно изразено. Може од гребаниците дури да се накалеме бактериска инфекција. И секогаш во тие услови треба да се спроведе терапија. Обично луѓето тогаш почнуваат со емолиенти и тие не се доволни, се разочаруваат. Затоа тогаш треба да се јават на дерматолог, да се даде соодветна терапија. Најчесто, мислам, лек на избор всушност е кортикостероидите, меѓутоа тие се даваат во онаа форма која што е најсоодветна за проблемот и за возраст и за регијата кај што се појавила таа промена. Ама значи, пак сакаме да ги избегнеме таквите терапии, да, нели кога ќе се спомне кортико, така велиме ајде да не почнуваме или да не го користиме. Да, за жал постои така наречена кортикофобија кај некои родители кои што многу се плашат од овие препарати, меѓутоа тоа ви е лек на избор, тоа е исто како пеницилинот за стрептококните инфекции, тука нема друг. Значи, исто е така и е тука. Тоа е лек кој што е благодет, кој што многу промени направил во дерматологијата и многу помага во лекувањето на многу состојби. Постојат се по-усовршени, по-софистицирани кортикостероиди кои што не се во голема концентрација, кои што сепак дерматологот ќе ги избере соодветно на промената. Може да се комбинираат и со друг тип на терапија, со емолиентите секогаш. Секогаш се даваат во краток временски период, дури и кај мало бебе од 6 месеци, доколку има еден дифузен јадеш, едно црвенило, гребаници по целото тело. Ако вие тогаш не аплицирате кортикостероидна антибиотска терапија, може да стане многу полоша ситуација, да дојде до компликации, до бактериска инфекција, не дај Боже, до сепс. Значи, затоа мајките не треба да оставаат, значи, само на емолиентите. Ако е кожата сува, рапава, никако не се враќа во нормала, не е хидрирана, продолжува да чеша, мора да се обратат на дерматолог да даде соодветна терапија која што сепак ќе биде кортикостероидна. Меѓутоа, ќе биде дозирана, нема да биде долго време, така? Да, кратко трае, постепено се прави степ даун, значи постепено се укинува и се воведуваат емолиентите и секако овие совети за избегнување на иританците, на тригер факторите кои што го влошуваат атопичниот дерматит. Тоа е исто многу важно. Значи, веќе нешто испомнавме околу храната, да не се даваат грицки, кикерики, јаткасти плодови, цитрусни плодови, особено првата година, да се внимава дури во просторијата, значи да нема многу прашина, некогаш и таа ги иритира. А некогаш и тоа може да дополнително. Да, волнени теписи и слично, да се избегнуваат завеси, потоа околу облеката, кажавме, значи сето она што е во директен контакт со кожата, да биде нежно, памучно, дури и бело, да не се користат синтетички материјали под никој основ, да биде, да има влага во просторот, да не се претоплува, дури и детето да не се преоблекува, бидејќи топлината ја суши кожата и уште повеќе ја прави сува. Дури ги мајките велат, многу се поти детето, многу е нервозно и се чеша. Значи, нервозно малко... затоа што го има проблемот, да, така кој што, значи, дополнително се влошило тоа, тие некои надворешни услови. Лесно да се облечени во памучна облека и постојано да се употребуваат овие емолиенти, средства за нега. Обично постојат во аптеките голем избор, специфично наменети за атопичен дерматит, и ќе ги препознаат и самите родители веќе имаат доста испробано и знаат кој тип најмногу од тие емолиенти одговара за нивното детенце. Така, и во моментот кога е потребно, така го користат тоа. Значи, во овој зимски, значи, период... моментот, еве и вие го кажавте истото, некога е, тоа е постојано потребно. А постојано е потребно, значи, тоа, не е во моментот, за да се одржува. Кога веќе ќе почнат да се јавуваат промени, тогаш може да биде и доцна. Затоа е потребно постојана континуирана нега со сите овие препораки што веќе ги
Така, тоа се препораките кои што нели дерматологот секогаш им го кажува. Да, да, да. Дали е возрасен пациент, дали е на родителите за своето дете. Точно, значи, нема прекин, нема прекинување, сега малку подобро стана состојбата. Негата е постојана. Негата е постојана. Значи можеби во моментот кога еве во зима може и двапати да се нанесува емолиентот. Значи самата кожа ќе се каже, ако се уште е сува и рапава, може и до 5 пати, може и 10 пати, има состојби на ихтиози, тоа се многу ретки за среќа, каде што кожата бара многу влага, едноставно и недостасува. Затоа секогаш таа нега треба да биде прилагодена на самите потреби на кожата. Нема ограничување. Советот е многу важен. Значи, првите контакти кај децата со атопичен дерматит, например, за жал, еве, имав пациентка која што на своја 15 годишна возраст се уште не беше запознаена со овие мерки. Значи таа целиот свој живот од детството, да, ја има атопијата, атопичниот дерматит и бидејќи не се не им биле објаснети, можеби некогаш и младите или некогаш на своја рака, така знаеме да. Прво да посегнеме, да. Така ќе видиме некаква промена на кожата, па пробуваме со ваква точно. Крема, маст или што и да е. Да така го смириме нешто, советот тоа, е многу важен. Значи, оние препораки за во секојдневието кои што се применуваат за да едноставно поретко се гледаме на некој начин, поретко да доаѓаат на прегледи за да биде кожата во добра состојба. Така, да. Сонцето го имаме и во овој период од годината. Без разлика така, што веќе се пониски температурите, иако во текот на денот се уште е убаво по-пријатно. Треба да ја штитиме кожата и во овој период. Точно. Барем нели рацете и лицето, така тие ни се во моментов делови. Најизложените. Точно, препораките... Единствени откриени делови од нашето тело. Препораките се да се користи минимум заштитен фактор 30 во текот на целата година. Се зависно, нели, и од подрачјето. Ние сме доста сончево подрачје. Значи, сонцето не сјае само на плажа. Ние не користиме заштитен фактор само кога се сончаме. Туку кога сме изложени на сонце, а тоа е секојдневно. Дури кога сме во кола, УВА зраците продираат, а тие се едни од главните кривци, главните виновници за старењето на кожата и понатаму за оние несакани оштетувања од типот на карциноми на кожа. И затоа е потребна таа секојдневна заштита од најмалку 30 SPF фактор, кој што е и УВБ и УВА. Така, да. Сите сакаме да имаме убава, негувана кожа, ама пред се најважно е здрава да биде кожата, така? Точно. Да, генерално ова се препораките кои што секој од нас треба помалку или повеќе да ги применува во текот на целата година, за да ја одржуваме нежна и здрава така, кожата. Така, и за негата на кожата, чисто нели од козметолошки да речам аспект, често пати младите девојки или младите жени знаат да кажат оваа крема веќе не ми одговара, ми се засети кожата, нешто не е добро, не е во ред, морам да ја сменам. Всушност има сезонски варијации во потребите на кожата и кремата која користите во текот на летото нема да ви одговара во текот на зимата. Секогаш кожата за еден степен станува посува. Значи ако е комбинирана ќе стане нормална, ако е нормална ќе стане сува, ако е сува ќе стане многу сува. И затоа е потребно во периодот на зимските месеци да се користат креми кои што се нешто помасни, значи не да бидат не знам Павловиќева од типот еве сега или вазелин или нешто многу масно, туку да биде за еден степен похидратно и по прихранувачки за кожата во зимскиот период. Так. И со тоа ќе се повторно, значи ќе се усети дека кожата е добро негувана, значи таа крема ќе одговара на типот на кожата во овој период, а веќе во летниот период ќе се смени со некоја полесна, похидрантна, бидејќи тогаш потните илоните жлези уште се поактивни и кожата си се враќа на свое. Така да во секој случај е сезонското менување на негата на кожата е многу важно. Така, можеме за брзо време да забележиме дали некоја крема ни одговара или не ни одговара на лицето? Да, во просек, значи при првото ставање веќе може да забележиме. Да, почувствуваме нешто. Да. Дали нешто? Кожата ја чувствуваме помекана, допир, понежна. Сега најдобро било барем недела дена да се користи кремата, да се видат вистинските ефекти најмалку 2-3 недели и така натаму. Меѓутоа, дали ни одговара или пак не ни одговара, така и да ни е погодена кремата од првиот ден, веројатно не можеме така да го очекуваме оние вистински ефект. Нели самите тестери да речеме примероци што ги даваме за проба, се обично наменети за еве, не знам, 3-5 до 6 дена. Во секој случај се забележува затоа што имаме пациентки кои што ставаат една крема 3 месеци, 6 месеци, не сум задоволна.
Значи во тој случај не ви одговара кремата, бидејќи ќе треба да имате бенефит, вашата кожа да делува по меко, хидрирано, сјајно, одржувано, негувано. Ако тој ефект го немате, треба да ја смените кремата. Така. Значи, не мораме да чекаме толку време да поминува, точно, така? Значи барем една недела, десетина дена па да направиме промена. Значи ли ако го имате еден тип на кожа како што велите сува, масна или пак комбинирана, за секогаш во текот на животот таква ќе остане кожата или пак некакви промени се случува? Па обично со годините, нели метаболичките процеси, сувоста се нагласува, особено и хормоналните влијанија кај жените, менопаузално, предменопаузално и така, и обично станува се посува и посува. Точно тие метаболички промени, циркулаторни, што веќе ги нагласивме. Меѓутоа, има и масни кожи кои што може да се одржуваат такви и во текот на целиот живот. Битно е да негата биде прилагодена на типот на кожата. Во било кое време, мислам, и во однос, и во било која возраст. Доколку е тој соодветен, а тоа може дерматологот најдобро да го процени во однос на тоа како кожата реагира. Бидејќи имаме, барем овој период од годината, многу често дехидратација на кожата. Да. Значи имаме и масна кожа која е дехидрирана, и таа пациентите доаѓаат со проширени пори во тези зоната и велат мојата кожа е сува. И јас користам крема за сува кожа. Таа може само да направи штета, бидејќи ќе ги затвори порите, ќе направи, може милиуми да направи, може да направи подкожни комедончиња, едноставно не одговара за кожата. И затоа некогаш дерматологот е тука кој што барем ќе ви направи проценка, ќе ви го стесни изборот и ќе најдеме што е она најсоодветно за вашата кожа. Дури и масните кожи и било кој тип на кожа, значи си има и подтипови и зависно од сите проблематики кои што го има на лицето, дали има брчки, дали нема, колку се длабоки, дали има пигментација, нема пигментација, дерматологот ќе процени која крема е најдобра со вас. Дали да има C витамин, E витамин, дали да има ретиноиди, дали сакате антиејџинг. Значи тоа е така еден комплексен еден избор кој што дерматологот знае да го направи како добра проценка. Ви благодарам доктор Верчев што ни бевте денеска во отворената програма. Благодарам и на вас, Каната. Почитувани гледачи, останете и понатаму со нас.